Може? Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Здравствениот систем во Клиничка болница Штип е пред распад и е во целосен колапс, а пациентите се оставени на милост и немилост. Болницата, чии услуги ги користат над 200.000 граѓани од целиот источен регион, денес функционира без основни дијагностички апарати. Мамографскиот апарат е надвор од употреба, а сега нефункционален е и рентген апаратот. Ова значи дека пациентите од целиот регион се препраќаат по други градови за основни здравствени услуги, а потоа повторно се враќаат во Штип за читање на резултати. Ова претставува класично иживување врз пациентите. Дополнително, во Центарот за јавно здравје Штип се прекинати или ограничени основните лабораториски анализи. Прашањето е, како во 21. век граѓаните да останат без основни здравствени услуги? Одговорноста за оваа катастрофална состојба има име и презиме. Оправдувања за ваквиот начин на менаџирање нема. Граѓаните паметат и уште едно големо ветување. Тоа е новата клиничка болница во Штип, а за која лично и градоначалникот Јорданов ветуваше дека ќе продолжи со изградба. Денес таму нема ниту камен поместено, нема ниту шајка заковано. Наместо нова болница, добивме целосно распаднат здравствен систем.